Уште едно добро утро да сите оние кои што во овој дел од денот се приклучуваат во на канал 5 телевизија и Здраво Македонија. Овој дел од разговорот ќе го започнам на еден различен начин. Ќе го започнам со она што таа го има напишано. Љубов. Ах, колку убав збор. Колку многу емоции во него. На што всушност е љубов? Љубовта е сила, љубовта е движење, моќ. Таа дава крила. Те носи, те прави полетен, насмеан, среќен. Љубовта е здравје, лек, исцеление, молитва. Љубовта е слобода, радост, отвореност, искреност. Љубовта е слобода на говор, избор, отворен ум. Љубовта е се она обратно што е всушност мислиме дека е љубов. Извадок од автобиографската книга на Андријана, која ја пишуваше. Ова интервју ќе биде навистина емотивно. Ова интервју, верувам, дека со многу внимание ќе го посветите, бидејќи оние кои заминуваат, остануваат меѓу нас вечно, кога зборуваме за нив и кога го споделуваме тоа што тие го создале додека биле меѓу нас. Топло добро утро за мојата соговорничка Јулија. Добро утро, Александра. Благодарам за поканата. Јасно, вистина, малку сум збуната за прв пат, сум збуната пред камерите. И фаламо на Бога што ете, смогнав сила да бидам твоја гостинка, бидејќи одбив многу медиуми. Но, еве, реков, ајде за љубов на гледачите и за љубов на мојата ангел Андријана. Денеска од Сабајли ќе бидам ваша гостинка. Ви благодарам од срце што дојдовте и што ќе ја споделите љубовта што таа безрезервно ја даваше. Велеше дека за животот во боја, за радоста, за храброста, за љубовта, за Париз, за сите слики кои ги создаде, утре ни се случува навистина нешто што треба сите да го посетат. Утре се случува изложбата на книгата во која се впишани многу зборови за вашата Андријана и се делата кои што ќе бидат изложени токму во галеријата на Факултетот за ликовни уметности во Скопје на педагошкиот смер каде што таа учеше. 22.6.2022 година е дата која што верувам дека треба да се запамети и дата на која ќе ни се случат убави нешта. Љубов за сите. Споделете ни. Да. Епа, еве вака, вчера, значи, се навршија 40 дена од заминувањето на Андријана, на мојот ангел, во другата димензија. И тоа беа 40 претешки денови за мене, и за нас, и за незината керка, за Стефанија. Бидејќи, ете, скоро 2 години се боревме со голготата, наречена карцином. И откако Андријанче замина, навистина беше тешко да се преживе сето тоа, да речеме на некој начин, да се, јас се извинувам, но стварно не можам да се воздржам. Почна некако сосема спонтано луѓе кои што ми изразуваа сочувство и луѓе кои што ја познаваа, а може би и не ја познаваа, ја познаваа само вака следејќи ја незината борба, да ми пишуваат стихови посветени за Андријана. И како ги читав јас тие стихови, за да некако таа моја емоција се трансформира и да направам уште нешто, нели, за моето дете, почнав да споделувам песни со нејзина фотографија од нејзиниот живот или од нашиот заеднички живот на Фейсбук. И ке напишев песна, ке се заблагодарев на авторот и со фотографија. И на тоа не остана имуна една прекрасна жена, Гордана Такец, која што е и писател, и поет, и има книгоиздателство
Графопром се вика незиното книгоиздателство во Битола. Таа е битолченка, е доста афирмирана и реномирана меѓу светот кој што му е, нели, главно оружје пишувањето. Ми се јавува еден ден и ми вели: Јулија, јас на вистина сум фасцинирана од ова ти што го постираш за твоето ангелче. И сакам да ти кажам, вика, дека ова дете на вистина привлече таква љубов, таква енергија од љубов, што, вика, јас нејзе лично не ја познам, но те познавам тебе и преку тебе ја познам нејзе, значи преку делата нејзи нешто сум ги следела на фејс и, вика, такви емоции, па дури, вика, ја сонувам многу често и, вика, решив ова љубов што ја покрена тоа девојче кај мене и кај сите оние кои што се одзваа на тој начин, да излезам во пресет и да сите овие стихови, вика, ги собираш и да ги ставиме во една стихозбирка, еден алманах кој што ќе остане за вечност за Андријана. Јас на вистина бев изненадена, јас си рекол: Гордана, види, јас сакав да направам една изложба со делата на Андријана, бидејќи таа до последниот ден се трудеше и работеше. И така на некој начин ги ставаше своите емоции на платното или на хартија, кога веќе немаше силен потес. И велам, ова навистина ме изненади многу. Многу ти благодарам. И она вика: окей, супер. Значи, можеме и заедно тоа некако да го искомбинираме. Реков: да, еве, јас ќе се потрудам навистина да ги соберам делата. Таа рече: ке можеме ли да го направим? Еве, јас, вели, сакам краток е рокот, но за тие 40 дена во знак на сето тоа што се случува, нели, незината душа треба да отиде во Царството Божие, да испратиме се убаво и до тогаш да го отпечатиме алманахот. И тоа за нас беше една навистина голема работа, да јас дома видам све од делата Андријана, како да, нели, тоа да све го прегледувам, затоа што буквално остана све и некои дела се недовршени. Но таа работа, собирајќи ги сите тие стихови, работејќи на тоа, ми даде некоја сила во сета немок во која што бев, да се кренам и да направим ова што го направивме, на што сум многу благодарна. И еве сега, значи, на вчера беше 40 дена имавме помен, денеска се уште малку подготовки. Ке верувате дека ова што утре го ставате ќе биде навистина фасцинантно, бидејќи, значи, утре така ќе биде, се книгата не е во моите раце, утре Гордана ќе ја донесе, готов е алманахот, едно прекрасно издание, прекрасно изгледа. Два настани во едно. Да. Бидејќи Андријана навистина го заслужи тоа, со своето битисување на земја, огромно количество на љубов, за се што значи овој ангел. Сите напишани стихови на Андријана по повод незиното заминување, прекрасната жена, писателка и творец. Гордана Такец реши да ги собере во книга и да ги издаде под покровителство на незината издавачка куќа од Битола. По овој повод, промоцијата на најпосебниот алманах за љубовта, за автентични писанија за Андријана, за незините дела, утре дефинитивно ќе можете да ги видите и да уживате во се она што значеше создавање. Кога зборуваме за луѓето, тогаш луѓето се меѓу нас. А ангелите дефинитивно секогаш ќе останат меѓу нас. Галеријата на Факултетот за ликовни уметности во Скопје ќе биде разубавена со се она што таа го остави зад себе. Ќе ве прашам за битката. Зборувавме многу за пандемија, но имаме поголема пандемија во Македонија од она што значи COVID. Речи се, секое второ семејство се бори со рак. Вашата битка беше 2 години, има семејства кои што се борат многу долги години и на крај повторно битката завршува жално, но споделете го, она што беше пат од моментот на спознавање дека Андријана е болна од рак на дојка, до
за жал незината заминување. Александра, ја само малце ќе се надоврзам нова што го прочита сега од каталогот. Значи да не заборавиме дека еве да ги повикам луѓето сите бидејќи времето сигурно брзо ќе пролета. Во 19:30 е свеченото отварање. Да не се збунат. Значи тоа е факултетот за сите знаеме каде е галеријата на факултетот за ликовна уметност. Подсетиме. Повелете. На педагошка, да, на педагошка академија, значи педагошки факултет, таму е и ликовната, и факултетот за ликовни уметности, затоа што многу луѓе се бунат и не ми е се уште јасно. Еве вака да кажам, во 19:30 повикани се и медиуми, многу луѓе ми се јави од медиумите, јас им се извинувам што не можев да одговорам на сите вака да бидам во живо, но навистина за мене и пренапорно тоа се одзвав само во вашата емисија, но секој може да дојде и да го сними настанот заради тоа што ќе биде навистина една свечена програма која што нема да оптеретува, но значи ќе биде таму изложени ликовните дела, ќе се чита дел од поезијата која што беше посветена на Андријана. Сите кои што ви ги споделува. Ќе имаме така и музички дел каде што Андријана сакаше нејзината последна изложба која што ја спремаше сега за 2022 година да свират виолини. Така да Пламенка Трајковска ќе не биде виолинистката која што ќе ја разубави вечерта. Ќе има значи така една мини промоција, ќе се одржат говори, ќе држи говор за Андријана деканот на факултетот за ликовни уметности, ќе зема значи еминентни личности збор, ќе се чита дел од поезијата, така да сите оние кои што се почитувачи на ликот и делото на мојата Андријанче, нека повалат поканети се без разлика дали напишале стихови, дали не напишале, дали не познаваат или не познаваат, едноставно ако ги потера емоцијата и срцето, се добре дојдени. Така. А инаку, еве на прашањето кое што ми го постави, дека карциномот е поголема пандемија од било што, да, апсолутно, ние се сочивме со диагнозата на Андријана во најголемиот ек на пандемијата, наречена COVID, но едноставно ние тоа не го почувствувавме, не обрнувавме внимание заради тоа што како да кажам, се придржувавме на тие мерки, но ние имавме една таква битка, една таква голгота започна во која што немавме време да мислиме на тоа. Значи, буквално одиш по болничките ходници, не ги гледавме луѓето дека требаме да се плашиме од нив, како што кога дознаа многумена од луѓето дека Андријана се бори со карцином, се исплаши од нас, како да имаме некој вирус или како да тоа е преносливо. Па така да многу луѓе во тие моменти замина од нашиот живот, едноставно не ни праша ни како си, ни што си. Но верувам дека многу луѓе и дојдоа. Но многу луѓе од тие што најмалку очекував, се појавија за да не бидат ветер во грб што се вели, затоа што тоа е диагноза која што не само чини скапо по живот, е скапа во секој поглед. Први се борите со немоќта за финансии, постојана трка за финансии, која што е толку исцрпувачка да тој што е во проблем со таа диагноза, едноставно, кога мора да мисли и на финансиските средства, јас не знам како ќе се избори за собствениот живот. Заради тоа што ние знаеме, уствари не знам, може би сите не знаат, ова нека биде еве вака едно будење, едно отварање на умот, бидејќи јас сега мојата емисија Будење со Јулија не ја работам, затоа што не сум во можност да ја работам, телевизијата бара да бидеш цел човек. И не можам на тој начин да ги будам луѓето, но еве преку вашата емисија, карциномот е диагноза на душата. Тоа е диагноза на психичката состојба на човекот. Тој не доаѓа од лоша исхрана или од лош воздух и покрај тоа што има интенции од тоа, значи кога луѓето претеруваат се што е претерано, нели не е добро е, ствара клетки кои што не се адекватни, ги
го пореметува биолошката функција на клетките. Но Андријана беше човек која што навистина и здраво се хранеше. Ние со години сме на духовниот пат и имавме и здрава исхрана. Значи, апсолутно, таа се немаше напиено апче за глава пред да се соочи со диагнозата. И тоа започна од една многу банална овај диагноза. Како одлучи да направи контрола за да дознае дека има рак на дојка? Па, едноставно почувствува во градите нешто. Та имаше на двете гради некои, како ги викат, цисти. Так. На едната се повлече, на другата остана некоја мало зрнце, за која што мислеше дека ќе се повлече, која се повлекоа тие, ќе се повлече и ова. И тогаш фати, почна затварањата со ковидот. Татко ми беше тешко, во тешка состојба, значи стари, паѓеше, се губеше и ние во тие моменти на затвореност одевме го, спасувавме татко ми, го кревавме, ке го најдеме паднат, ке го станеме, ке сами јас и Андријана. И едноставно, во тие моменти, ниту она, ниту јас, значи ние тоа, не го земавме толку како, како да кажам, како нешто страшно, бидејќи ни еден човек не мисли дека тоа е веднаш карцином или рак. И ние бевме буквално, како да кажам, унесени да го спасуваме татко ми, а она почна да добива некои болки во кичмата. И ние мислевме дека од кревање што го креваме, дека е нормално, нели, тежок човекот, ке го најдеме паднат, го кревавме заедно, мислевме дека кичмата е, почна да е боли од тоа, да стално викаше, велика, дедо што го кревав и ке се фати кичмата, кичмата. И сите можни доктори ги поминавме за кичма и шијалгичен нерв, за да после дознаеме дека всушност тргнала метастаза од градата на кичмата. И така да тоа е нешто што човек не може да го предвиди, затоа што не сме во состојба, колку и да имаме познавања, не знаеме како се движи сето тоа. И како е, каква е емотивната состојба на тој човек за да тоа дојде до тој степен да почне да метастазира. Постојано испраќавте слики со насмевка од она што значи темни ходници, ви им дававте светлина. Ходници каде што ја примаше таа својата терапија, но вие споделувавте насмевка. Со колку се луѓе се сретнавте кои што боледуваат од истото, но вие им дававте насмевка и храброст да го минат тој пат. Види, Александра, јас ние за, значи, за карциномот прочитавме многу книги. Јас имав многу познавање во смисла од аспект на тренер за личен раст и развој, бидејќи пред се сум се сретнала со, работам со години со луѓе кои што се среќаваат со разноразни проблеми во своите животи. А во мојата емисија исто така ги канев сите оние кои што се соочуваат со такви некои диагнози. Така да можам да кажам дека Исидора Белица беше една меѓу првите жени која што зборуваше од аспект на карциномот, се бореше со години. И сега кога си од таа страна, како водител, како што си ти сега и го слушаш со говорникот и мислиш дека навистина многу знаеш и дека тоа знаење некако на некој начин ти дава за право да кажеш добро, нели, се можно, еден куп луѓе, почнувајќи, значи, од сите книги од еден духовен учител, како што е Анита Мурджани, која што се изборила со најтешкиот вид, еден од најтешките, сите се тешки, како што беше овој на Андријана, ама таа не отиде веќе од карцином на дојка, зашто незиниот карцином на дојка веќе го немаше. Таа отиде затоа што се уништи црниот дроб. Но луѓето во своето незнаење, значи ние колку и да читаме, на некој начин кој ќе се соочи човек со конкретниот проблем, се е индивидуално. И зашто велат, можеме само да научиме нешто од собственото искуство. Okay. Заради тоа што ние можеме многу да прочитаме,
Но, или, например, кога ќе ми кажа мене луѓе и сега ден денеска, знам како ти е, или кога водевме битка со Андријана, знам како ви е. Јас често пати ќе речев, не знаете како не е. Знаат, значи, ова, да, од сочувство, нели, се во ред, но само тој што го минува, тој трнови пат, знае со што се соочува. И ние решивме со Андријана, навистина, да веруваме во тоа дека таа може да се избори со тоа, што не значи дека ако таа не се избори со тоа, дека ракот е, јас пак ќе речам, дека е несовладлив или неизлечив. Значи, јас си бев таа подкрепа да таа размислува позитивно, а и самата таа, бидејќи долги години во коучингот со мене. Имаше исто така, јас работев многу коучинг со неја за цело време, затоа што карциномот не е нешто што можете баш да го надминете само со ходниците по хемотерапија, со во ходниците, болничките ходници, или со докторите по конвенционалната медицина. Тоа е многу посеопфатен. И Андријана го имаше сиот третман, почнувајќи од искрена, почнувајќи од коучи, значи учење, да не ме сватат сега, не знам колку луѓето им е познат терминот коучинг, но тоа е значи работа на себе, на својата психичка состојба, во која што ќе сватиме од каде дошла диагнозата, како дошло, затоа што заради се, за да може некоја болест или диагноза да се излечи, не е битно да се лечи последицата, како што го прави конвенционалната медицина. Едноставно треба да се навлезе во тоа, во коренот на проблемот. Затоа што тоа се потиснати емоции, Андријана беше многу емотивна особа. И тие корени лежат многу подлабок од нас. Но само во еден сегмент во животот ќе дојде таа каписла, каде што тоа ќе ескалира, затоа што ние не сме сите исти. Така. И на некој начин моето девојче беше навистина онака, како да кажам, не сакаше да ги оптоварува другите, емотивна, држеше многу повеќе во себе. Јас, например, сум малку поинаква. Јас сум емотивна, но јас искажувам. Така. Значи, јас сум некој што не се срами од своите чувства. И каде и да сум, јас едноставно реагирам по дефолт на нештата како што се случуваат во мене. И може би некои работи се канализират на поедноставен начин. Но сите не сме исти. Така. И затоа, треба се прифатиме за сите оние кои што имаат, се борат со своите диагнози, а се поврзани со емоција, а нема диагноза која што не е поврзана со емоција, така, мора да се свртат кон себе си. И покрај тоа што не велам дека тоа е лесно, но сепак јас и сега, и покрај тоа што Андријанче замина, тврдам дека карциномот не е толку безизлезен, дека може да се најде лек и да се совлада. Ви благодарам јавно што денеска со цела храброст дојдовте да разговараме за тема која што верувам дека секогаш ќе биде болна, но зборувањето за неа, споделувањето за неа, секогаш ќе дава убава мисла. Ви благодарам уште еднаш кај јавно. Јас само да кажам, се извинувам, бидејќи се ближи крајот, да спомнам дека Андријана е призната уметница како кај нас во Македонија, така и надвор од Македонија. Морам да кажам збордва за моето дете, кое што ја заслужи оваа почит, и ние сме, јас сум значи на мисла, ние ќе направиме и фондација Мацијев Андријана, која што ќе прави многу хумани дела во смисла на освестување и за канцерот, како и помагање на деца кои што се вонредни таленти од областта на уметноста. Инаку, таа значи нема каде што незиното CV е богато, предпочитам сите да можете да го прочитате, од изложби секаде из цела Македонија. Таа излагаше во странство и беше признат уметник, има добиено награда на престижната институција од Франција, Шемелиер. Изложуваше во Србија, во Бугарија, во Албанија, во Турција, во Франција, во Америка, значи во многу земји, и благодарам, еве сега јавно, таа беше многу медиски вака една личност која можеше многу одмерено да зборува,
И благодарам за се она што го направи додека беше овдека на земјата. Таа сега ангел небесен. И благодарам што е моја керка што велат некогаш кога зборат од страна на духовноста што беше, таа секогаш е и ќе остане. Дел од мене, дел од ова битисување, Андријана е жива, само што нејзината енергија е трансформација, ние треба да знаеме дека енергијата само се трансформира, а инаку душата е вечно жива. Така. И затоа кога мене ми велат нека почива во мир, јас им велам Андријана е жива. Така. И Андријана ќе живее, значи Андријана не е нешто што поминало, само родителот кој што ќе го доживее тоа може да знае со што се соочува и како потоа душата екзистира и како неговото дете му дава знаци, се јавува и продолжува да живее во овој бесконечен универзум и да го да прави само убави нешта. Благодарам за убавите зборови, за храброста и како мајка немам зборови кои што можам да ве ги упатам. Само и натаму задржате ја на смивката и чекорете храбро. А сите гледачи можам да ги поканам уште еднашка во галеријата на факултетот за ликовни за ликовна уметност во Скопје на педагошкиот факултет утре на 22.6 во 19 часот. 19:30 часот. Така да ве поканувам да уживате во се она што значи стихозбирка, убави зборови оставени за Андрија